Почитувани гледачи на Автомагазин, ви посакувам срдечно добре дојде во нашето ново издание кој ќе биде шаренолико. Во исчекување на новата генерација на Fiat 500, направени се две посебни едиции на актуелниот модел во специјални и ограничени серии. Од Минхен ни дојде абер дека конечно новото електрично спортско активно возило е подготвено за пазарот. Името остана iX, а какви потенцијали има ќе видиме во текот на емисијата. Volvo важеше за најбезбедна марка во светот. Сега е меѓу најбезбедните, но истражувањата добиваат екстремни облици, како што е последното, во кое 10 возила беа испуштени од 30 метри височина во името на добивање нови сознанија. Nissan ја најави третата генерација на Кашкај, чија премиера се очекува во текот на идната година. На крај ќе се вратиме на Volvo, од каде ни дојде на тест освежениот XC60. Уживајте во денешното издание. Кога се појави на пазарот во 2007-та, Кашкај немаше со кого да се спореди. Едноставно не постоеше таков тип на возило. 13 години подоцна, класата која ја основа е преполнета со конкуренти, од луксузните до кинеските. Сосем очекувано, Nissan ќе ја лансира третата генерација на Кашкај следната година. Тоа ќе биде првиот модел во Европа што ќе ја користи новата платформа CMF-C од алијансата со Renault и Mitsubishi. Како дел од стратегијата за електрификација, новиот Кашкај ќе се нуди со две опции на погон. Основата ја дава 1,3 литерски бензински мотор кој ќе се нуди со две електрични подршки и две нивоа на моќност. Првата во спрега со Black Hybrid, додека Кашкај e-Power е плагин хибрид со продолжувач на обсек. Исто така, модернизирана е конективноста со напредниот систем за помош на возачот ProPilot, кој, меѓу другото, може да го забрза и сопира автомобилот со одредена брзина во рамките на лентата на автопатот. Системот за навигација автоматски ја прилагодува брзината на применливите ограничувања на брзината и автоматски ја намалува брзината на возењето пред особено тесните свиоци или излези. Како што се гледа, новата генерација Кашкај е во завршна фаза на тестирање. Утврдената динамика укажува дека следната година и тоа во првата половина може да бидеме сведоци на комерцијалното лансирање. Првото електрично спортско активно возило на BMW прави синергија на пропорции типични за моделите со знаката X и технологија типична за возилата означени со буквата I. Ова би бил кусиот коментар за новиот потполно електричен модел на BMW, кој најавува амбициозен настап и најдобра можна технологија за движење со нулта емисија на издувни гасови. Баварците не се почетници во ова поле и веќе имаат напредни решенија во сферата на електрификацијата и еколошкиот бенефит што го прави аплицирањето на електричните возила. Затоа, од iX се очекува многу на повеќе основи, а како ќе се остварат, ќе сведочиме во следните неколку години. Може би помалку збонувачки делува уводот, но фактите го потврдуваат тоа.
Имено, димензиите и обликот на кабината е теренски додека погонот е електричен. Изгора на се ќе се произведуван за сите пазари во кинеската фабрика на BMW во Шангај, а продажбата ќе започне во најмногу населената земја кон крајот на годинава. iX3 е второ потполно електрично возило и како што наведуваат маркетерите, прво ја понесе стратегијата моќ на избор. Не е тајна дека како основа е земен популарниот кросовер X3, кој е прв модел достапен со мотори на бензин и нафта, потоа како плагин хибрид и потполно електричен погон. Во iX3 се интегрирани последните технологии што се развиени во куќата. Како што декларираат од BMW, тоа е петата генерација на e-drive технологијата која има значаен прогрес во капацитетите на складиштење на енергија, кое е зголемено за 30% во однос на досегашниот расположив. Потоа, оперативната автономија, намалување на тежината, просторот за инсталации и флексибилноста. Во новите батерии за изработка на келиите се користат литиумот и кобалтот, решение кое далеку еколошки поприфатливо, а зголемен е капацитетот на 80 кВт, што овозможува поминување меѓу 460 и 520 км. Во имиџот на BMW секогаш биле запазени перформансите, па ниту кај електричните возила не се отстапува од нив. Новоразвиениот електричен мотор произведува 286 конски сили и 400 ньютон метри, забрзување, одмирување до стотка за 6,8 секунди и електронски ограничена максимална брзина на 180 км на час. Преносот на силата се одвива само на задните тркала, што подсетува на класичното решение по што е познат сино-белиот пропелер. Во повисоките нивоа на опременост достапен е Iconic Sounds, опција развиена за електричните возила, правејќи непогрешлива композиција на резонантни и високи тонови, токму како што може да се чујат од цилиндрите и издувниот систем од набиениот бензински мотор. За опременоста нема да трошиме зборови, бидејќи се содржани сите необходни системи кои ја олеснуваат работата на возачот и удобството на патниците. Новите батерии со повеќе келии и оптимизирано складиштење на енергијата може да се полнат на домашната мрежа и на супер брзи полначи со моќност од 150 кВт. Од празна до 80% на полнестост на брзи полначи потребни се 34 минути, додека за 10 минути се складира доволна енергија за поминување 100 км. Сепак, задоволството да се поседува ваков автомобил нема да биде ефтино. Слободна компорација, барем со цената, би била со Tesla X модел кој чини околу 100.000 евра на европскиот пазар. Теоретски е можно да се нарача iX3 за нашиот пазар, но дискутабилно би било кога би била испорачена и која би била цената до регистрација. Сепак, реално е да се калкулира дека би можело да видиме iX3 на нашите улици во вториот квартал на идната година. Твојот прв избор. Брилијант. Водечко масло за јадење според потрошувачите во Република Македонија. По сите карактеристики. Открите најновата понуда за Peugeot 208, 308 и 2008 по повод 210 годишнината на брендот.
нов автомобил. Со Шпарка Селизинг. Метрополис. Број 1 радиомрежа. Твојот прв избор. Брилијант. Водечко масло за јадење според потрошувачите во Република Македонија по сите карактеристики. Ова е најекстремниот тест за последици од сообраќајна несреќа што некогаш го направил Волво. Специјалистите за спасување често користат автомобили кои се демолирани во Центарот за безбедност на автомобилите, Волво, за да ги усовршат своите вештини за сочувување на животи. Но овој пат домакините се надминаа себе си. Потполно нови 10 модели на Волво беа фрлени неколку пати од висина од 30 метри за да се симулира епилог од екстремни судери, а со цел да се помогне на спасувачите да добијат нови сознанија околу начинот на извлекувањето на настраданите. За да им овозможи на спасувачките служби да се подготват за било какво можно сценарио на несреќа и да ги симулираат силите што се јавуваат во најекстремните судери над она што може да се симулира со обичните тестирања на несреќи, Волво неодамна презеде подеднакво екстремни мерки. За прв пат фрлени се неколку нови Волво модели повеќе пати од кран, од висина од 30 метри. Овој пристап помогна да се создаде доволно штета за адекватно да се симулираат штетите пронајдени во најекстремните сценарија на несреќи како удар на еден автомобил со многу голема брзина, несреќи при кои автомобил удира во камион со голема брзина или несреќи при кои автомобилот добива сериозен удар од страна. Во вакви ситуации, луѓето во автомобилот најверојатно ќе бидат во критична состојба. Затоа приоритет е да се извлечат луѓето што е можно побрзо од автомобилот и да се однесат во болница, користејќи хидраулични алатки за спасување, познати во индустријата како вилици на животот. Специјалистите за екстракција често зборуваат за златниот час. Тие треба да ослободат и да однесат пациент во болница во рок од 1 час по несреќата. Обично спасувачите ги добиваат своите возила за обука од отпадите, но овие автомобили се често стари и до 2 децении и во однос на јачината на челикот, безбедносната конструкција на кафезот и целокупната издржливост постои огромна разлика помеѓу модерните автомобили и оние изградени пред 15-20 години. И новите модели на Волво се направени од едни од најтешките челици што се наоѓаат во современите автомобили. Ова го прави клучно за спасувачите постојано да ја ажурираат својата блискост со поновите модели на автомобили и да ги прегледуваат нивните процеси со цел да развијат нови техники на спасување. Со други зборови, овие сесии за обука може да значат разлика помеѓу животот и смртта. Така, на барање на спасувачките служби, Волво реши да ги засили работите. Швегјаните, како и останатите производители, судирањето на автомобили го прават само во лабораторија, но ова беше прв пат да се ослободат од кран. Очекувано беше дека ќе настапат екстремни деформации по тестот и тоа е сторено за да му овозможи на спасувачкиот тим вистински предизвик за работа и усовршување. Купно 10 различни модели на Волво беа исфрлени од кран неколку пати. Пред падот, безбедносните инженери на Волво направија точни пресметки за тоа колку притисок и сила треба да се изложи на секој автомобил за да се достигне посакуваното ниво на штета. Ова е најекстремниот тест за несреќа што некогаш го направил Волво.
Сите наоди од несреките ќе бидат собрани во обемниот извештај за истражувањето. Овој извештај ќе биде достапен бесплатно за спасувачките служби, овозможувајќи им да имаат корист од наодите и понатаму да ги развиваат своите можности за спасување живот. Специјалистите за спасување често користат автомобили кои се демолирани во Центарот за безбедност на автомобилите на Волво, за да ги усовршат своите вештини за сочувување на животи. На овој начин ќе ги подигнат вештините на уште повисоко ниво. Пред да се појави новиот Фијат 500 во комерцијализација на пазарот, доаѓаат уште два конкурентни спортски модели базирани на актуелната серија 500. Тие покажуваат дека малиот Фијат има големи амбиции, иако е во старото руво. Италијанците многу полагаат на традиционалното, но и модерното. Токму така и се распоредени двата посебни модели. Едниот е закитен со шкорпијата, заштитниот знак на Абарт со ознаката 595, додека вториот ја обележува успешната соработка на торинската марка со тркачкиот тим на Јамаха. Цивилниот Фијат 500 се радува на помалку возбудливата електрична иднина, но дека може да направи и нешто друго, покажува специјалната серија Абарт, која излегува од Торино во горе-долу редовни интервали. Абарт 595 Скорпионеро подсетува на Ауто Бјанки А1 12 Тарга Оро, кој бил произведен во само 150 примероци во далечната 1979 година. Според идеите на креативците од Абарт, специјалниот модел главно е облечен во црно со златни украсни елементи и исто така во златно обоени 17-инчни бандажи кои сепак можат да се сменат за по-суптилни црни тркала со златна скорпија. Клиентите кои бараат по-резервиран изглед исто така можат да нарачаат црна скорпија во сина, бела или сива боја. Црната е исто така доминантна боја во интериерот, вклучувајќи златен беџ на централната конзола. Италијанците сакаат чалам и затоа возачот во секоја можна точка се подсетува дека управува со Скорпионеро. Ова исто така важи и за акустичната импресија, бидејќи звукот е позаимен од тркачкиот мотор. Забавата за време на возењето ја обезбедува аудио систем со моќност од 450 вати, што јасно треба да го надгласа моторот. Инво забавата со Uconnect за Apple CarPlay и Android Auto е исто така стандардна. Под кратката хауба се користи 1,4 литерски турбомотор кој го забрзува малиот автомобил од 0 до 100 км на час за 7 секунди благодарение на неговите 165 коњи. Максималниот вртежен момент е 230 Нм при 2250 вртежи. Енергијата се пренесува или со рачен или со автоматски секвенционален менувач. Абарт наведува дека потрошувачката е 6,8 литри, а максималната брзина е 218 км на час. Подвозјето е дизајнирано според перформансите, бидејќи желбата била да се постигне возачко однесување како на тркачки мотор, токму поради вториот специјален модел која дели истата механика, на 595, наречен Monster Energy Yamaha. Со него италијанците ја слават соработката со јапонскиот производител на моторцикли, што постои од 2015 година. Спонзор на името е познатиот енергетски пијалак Monster, кој на и во каросеријата е одбележен со бројни налепници. 595 Monster Energy Yamaha со Скорпионеро се разликува на задниот дел преку четирите издувни цевки на издувниот систем, рекорд Монца. Во интериерот доминира сината, а логото на чудовиштето ги украсува и двете спортски седишта напред. Двете изведби ќе се произведат во ограничена серија од по 2000 примероци, секоја. И тоа, 595 Скорпионеро по цена од 25.850 евра, а ценовникот на Monster Energy Yamaha започнува од 23.873 евра.
Како што најавивме на почетокот на емисијата, тема на денешниот тест, односно објект на денешното тестирање е Volvo XC60. Тој има доживеано рестайлинг на класичен начин. На предната страна тоа се гледа рестайлингот на маската на лагилникот, додека темата чеканот на тор е задржана кај фаровите. Од другите елементи се недопрени. Но Volvo покажува уште еднаш дека сака да биде еден од главните играчи во премиум сегментот. Конкурент на XC60 е Audi Q5 или Mercedes GLC. А гледате дека и Volvo не се откажува ни од големиот простор во гепекот. Патниците во Volvo обично се возат на задниот дел. Не им е многу битен гепекот, бидејќи тие повеќе се подпираат на своето портмоне отколку на спакуваниот багаж. Влегувањето во внатрешноста е можеби малце визуелно лошо поради овој потег кој ве тера да ја наслоните главата. Друго, немам никакви забелешки во однос на просторот. Гледате колку многу простор има на задната клупа. Ова ќе биде навистина добро за подолги патувања. Но, какво е работното место на возачот? Тој е обкружен пред се со висока технологија, но и во последните години Volvo се враќа полека, но сигурно на патеката на едни од најбезбедните возила што се произведуваат во светот. Возачот е обкружен со технологија. Така беше и во предходната генерација. На централната конзола имаме голем TFT монитор, осетлив на допир, преку кого можете да контролирате скоро се во автомобилот, додека пред возачот е кластерот дигитални инструменти кои ви овозможува разни панорами. Она што се забележува на прв поглед е дека насекаде е нагласена просторноста, но и убавиот амбиент кој е типичен за шведскиот дизајн. Volvo XC60 е спортско корисно возило од повисоката класа. Тоа се чувствува веднаш кога ќе го стартувате моторот. Тоа е скроен за возење во сите услови. Еве сега на асфалт се однесува одлично, суверено и се разбира надмоќно. Бидејќи Volvo не само што прави технички одлични возила, туку прави и чувството на возачот и на патниците да биде извонредно. Сепак, мене не ми е предизвик XC60 или едно спортско корисно возило да го возам само на асфалт, па затоа го донесов малку и на терен. Веднаш се чувствува дека звучната изолација во внатрешноста не е толку идеална како што се прикажува на асфалт. Кога имаме нерамен пат, односно неасфалтиран пат, тогаш Volvo во внатрешноста на кабината пропушта резонантни звуци и ви дава дознаење дека не се наоѓате веќе на она најбезбедна подлога што постои. Затоа пак Volvo има и модови на возење кои се електронски преддефинирани. Па затоа возачот може комотно да ужива во пейзажите по кои вози, бидејќи овие подготовки за возење на различни подлоги се направени во голема мерка да му олеснат на возачот. Сепак се враќаме и на асфалт.
Возењето е прецизно и веднаш се трансформира во многу, многу помирно возење. XC60 е скроен да биде господско возило, да уживате во секој изминат километар. Како што, впрочем, треба и да се чувствувате во едно вакво спортско корисно возило. Со рестайлингот XC60 профитира не само во некои ситни детали околу изгледот, туку и во возните својства, но и во техниката која е усовршена и донесена на највисоко можно ниво што се однесува до куќата. Јас уживам во возењето вон асфалт и затоа продолжувам XC60 да го возам токму на неасфалтиран терен. Освен замерката за непотполната звучна изолација, јас друго не би имал негативно што да кажам околу однесувањето на XC60 на терен. Напротив, тука се гледа дека шведјаните успеале со својот XC60 и неговиот рестайлинг да направат уште по-високо ниво на удобство во возењето и на уживање во возењето. Но сепак не треба да се заборави дека Volvo е припадник на премиум сегментот. А кога сме во премиум сегментот, цените околу 60.000 евра се гледаат како нормални и како очекувани. Мене кај XC60 ми се допаѓа едноставноста на дизајнот, апострофирањето на шведските квалитети и вредности на дизајнот, кои се минималистички, но сепак естетски на извонредно високо ниво. Тоа беше се што подготивме за ова издание на Автомагазин. XC60 ги задоволува сите мои норми и на забавно, но и на безбедно возење. Ова не е совршено спортско корисно возило, но ако барате совршенство, тогаш ни да изброите повеќе од 200.000 евра, нема да го најдете, бидејќи не постои совршенството. Но забавата во возењето секако дека постои, а јас продолжувам да уживам зад управувачот на XC60. Уживајте во се уште убавите денови во ноември. Јас ве поздравувам и вие закажувам следната средба за 7 дена. До гледање!